Очекуваме да престане молкот од Сдруженијето на новинари на Македонија, кои последна недела немаат никаков став, забелешка, изјава во врска со притисоците со кои се соочува нашиот медиум. Ова зад нас е мобилното брендирано студио на телевизија Нова, кое, како што рече и ти, ке символично почнува од ЗНМ, а во текот на наредните денови на различни локации ке се упатува и ке информира за случајот со телевизија Нова. Одбравме мобилно студио за да бидеме поблиску до граѓаните, бидејќи тоа е нашата основна и примарна цел. Ние работиме и сме во служба на вистината и на граѓаните, да ги информираме од прва рака за сите случувања. Новинарството не е криминал, новинарството е професија која треба слободно и демократски да работиме. Тоа е загарантирано и со сите конвенции, со Европската конвенција за човекови права. Велам, новинарството не е криминал, денеска на мета е телевизија Нова, а утре на мета може да биде кој било друг медиум или поединец од страна на специјалното јавно обвинителство. Символично почнуваме денеска со ова мобилно студио од ЗНМ, а во текот на наредните денови ќе бидеме на повеќе локации низ градот. Ова е само дел од новинарскиот, техничкиот тим, новинари, уредници и продуценти која создадоа телевизија Нова. Една година малкотрпно работеа за да на граѓаните им овозможат да имаат еден ваков информативен медиум. Правеа вести, стории, известуваа, носеа информации секогаш и во нормални, во мирни времења, но и во оние специфични ситуации како што беа поплавите во Стајковци, земјотресот, но и големите светски настани, изборите во САД, инаугурацијата на американскиот претседател, информиравме и за Брекзит и мислам дека малку ќе биде ако не ги набројам сите. Ова се само некои од позначајните сегменти за кои што известуваше и информираше телевизија Нова. Затоа сметаме дека на удар преку политичкиот прогон кој што се прави против нашиот собственик на медиумот, господинот Сеат Кочан, некој сака да направи удар врз телевизија Нова. Тоа е специјалното јавно обвинителство со притисокот кој што го чувствуваме откако го отвори случајот Руст.